Паркот и спортското игралиште во штипската населба Автокоманда никако не може да се стават во ред. Иако станува збор за едно од најубавите места во градот, тоа од граѓаните нема респект. Тука во текот на вечерните часови има спортски активности по кои секогаш останува неред. Шишиња, остатоци од храна и други отпадоци има редовно. Од ДИСР велат дека теренот секојдневно го чистат, но и признаваат дека им е многу напорно и со овој парк и со овие два спортски терени тука. Паркот до спортскиот терен е идентична слика што само ја усложнува работата на ИСР. Секојдневно наши екипи се таму и го чистат паркот и спортските терени од секаков вид на ѓубре. Но сликата се повторува секое утро. Куп отпадоци се расфрлани, а мораме повторно сѐ од почеток. Изјавија од јавното претпријатие ИСР. На совесните граѓани оваа слика воопшто не им се допаѓа и одговорноста ја лоцираат на сограѓаните. Дали посетителите одговорно се однесуваат спрема овој парк и овие спортски терени, според вас? О, да ти кажам, бе, дете, не можам, немам зборови. Многу е нечисто, плюс тоа, а мотори, точковци у парк вози ли се, кажи ми ти на мене? Кршат шишиња, кршат што пијат. Има инцидентни такви ситуации што расфрлале корпа, не знам дали има таму више, една имаше само. Виж шо е воа. Јадат со ред, јадат воа, фрлат шишиња. Воа тука, знаеш колку беше шишиња? Вчера. Тоа е ѓубре. Ма не е само вчера, секој ден, а? Па секој ден има. Од ИСР потенцираа дека со својата работа ќе продолжат, но и апелираат. Апелираме до посетителите да се воздржат од фрлање на отпадоци насекаде во паркот и на спортските терени. Бараме одговорност и совесност, само така овој дел од населбата ќе биде убаво место за рекреација и одмор. Потенцираат од ИСР.